Со подпишување на договорите за изградба на нови објекти и пропратна инфраструктура, започна подготвителните работи за отворање на рудникот Боровдол. Во него ќе бидат инвестирани околу 50 милиони евра. Моментално се наоѓаме во фаза на заклучување на договори за испорака на опремата. Веќе заклучивме договор за испорака на багерите. Ке подпишеме договор за ископ на јаловина со фирма која ќе биде подизведувач. Треба да го подпишеме договорот за патот, регионален пат од 4,5 и пол километри кој ќе ја спојува населбата Дамјан со Боров дол со нашиот концесиски простор Патот ќе биде асфалтиран, треба да биде изведен за околу 200 дена. За една година треба да се отстранат вкупно 13 милиони тони јаловина, а потоа да се почне и со експлотација на рудата. Очекувањата се дека новиот рудник со работа ќе почне во април или мај на година. Рудата со подвижна лента долга 7 километри ќе се транспортира до постојната флотација во рудникот Бучи. Во Боров дол Очекуваме да бидат вработени околу 150 луѓе, дел од луѓето ќе бидат префрлени од рудникот Бучим, дел ќе бидат новопримени и тоа ќе биде една работна единица, односно за сега е посебно предпијатие кај што ќе се врши ископ на рудата и рудата ќе се преработува во Бучим. Соборов дал во овој регион во отворање на ново рудно тело се инвестира за прв пат по пауза од 30 години. Според истражувањата, овде има рудни резерви од 48 милиони тони бакар, што ќе значи и работа на Бучим за наредните 10 па по и повеќе години. Од друга страна, новиот рудник ќе се прави по сите еколошки стандарди, што значи ревитализација на јаловиштата, заштита на почвата и водата со поставување прочистителни станици, како и континуирано навлажнување на земјиштето за да се спречи акумулација на прашина. Боров е единствениот рудник во државата кој се простира на територија на три општини. Две третини се во Конче, една во Штипан, минимални 4 до 5 се во Радовишкиот дел. Со стартот на експлотација на рудата, овие три општини пропорционално ќе делат и концесијата. Според пресметките се работи за сума од околу 1 милион долари.